Добро дојдовте во процес. Неколку здруженија на пациенти со ретки болести, а со тоа и неколку стотици луѓе со овие болести се во дилема. Дали ќе им биде возможено достоинствено лекување, ќе бидат ли ставени во регистарот за ретки болести кој е во фаза на изработка. Членови на здруженијата за цистична фиброза и хормон за раст велат дека се дискриминирани и отфрлени бидејќи не се повикани да учествуваат во процесот кога се подготвува стратегијата и Националната алијанса. Да погледнеме што рекоа тие, кои се нивните забелешки. Се чувствуваме силно обесправени, се чувствуваме силно загрижени и потресени од најновите случувања. Ние ја поздравивме идејата на премиерот за донесување на законот за акцизите, токму поради тоа што се почувствував, бидејќи ние чувствувавме дека сме дел од таа категорија на пациенти со ретки заболувања. Меѓутоа, до денешниот ден ние немаме никаква официјална потврда, иако испраќавме писма до институциите, дали цистична фиброза е влезена во тие, значи законски мерки, Националниот регистар за ретки болести, буџет за ретки болести, закон за ретки болести, или не е влезена. Збунети сме, бидејќи за волја на вистината усмено добиваме потврда дека сме влезени. Од друга страна, во медиумите, некои од лицата кои што се активно вклучени во овие процеси излегуваат со изјави со бројки на пациенти од 60 до 200 пациенти со ретки болести во државата, што автоматски значи дека болните со цистична фиброза не се влезени, оти само со цистична фиброза има 121 пациент, а нашите информации говорат, бидејќи ние имаме соработка со други здруженија за ретки болести, дека во Македонија постои многу поголем број на болни со ретки болести од бројката 200 пациенти. Значи, колку би бил тој број од прилика? Па, веројатно 500, 600, 700 може би, значи, ние немаме пристап кон официјални информации. Кои не се застапени во таа... Од здруженијата со кои што ние соработуваме во Националниот регистар, исто така не знае дали е влезено здруженијето за раст, кој што ги третира дечињата со хормонот за раст. Не знаат дали се влезени во таа алијанса со кронова, болните со кронова болест. Не знаат дали се влезени во таа алијанса болните со хемофилија, во тој регистар болни со хемофилија и со други заболувања. Значи, меѓутоа, повторно би сакала да кажам, ова се неофицијални, бидејќи ние писмено испративме писмо до Министерство за здравство писмено да ни одговори дали ние сме влезени и опфатени со тој закон или не сме. Што е тој судир сега меѓу таа Национална алијанса и вас? Вие се чувствувате дека сте запоставени, загрозени, не сте повикани? Лани се формира кај нас Национална алијанса за ретки болести, во која, за среќа, нашето здружение беше од самиот почеток на формирање на алијансата присутно благодарение на нашата соработка со дел од здруженијата, каде што не информираа. Првиот впечаток кој го добив јас, значи на самиот прв ден на присуство на работните средби на формирање на алијансата беше неприсуството на голем дел од здруженијата кои ние со години ги познаваме, вклучувајќи си самите нас. Значи ние не бевме поканети. Тоа беше првиот чекор кој не охрабри да апсолутно ние веќе заземеме заеднички став повеќето останати здруженија кои не беа вметнати во алијансата, да побараме на тие денови на формирање на алијансата рамноправно членство во управување на Националната алијанса, иако секако луѓето кои ја формираа си имаат големата заслуга, затоа што дошле до таа точка да ја формираат. И секој им чест, но апсолутно според нас е нетранспарентно, некоректно и недемократски да впрочем се говори воопшто за национално прашање, а впрочем не дозволувајќи на останатите засегнати, особено здруженија кои со години, со континуитет и со дела работат и на глобално ниво, тука ги ставам здружението Цистична фиброза како членка на Евроротист и тука го ставам нашето здружение како, впрочем, јас сум председавач на управен одбор на Интернационална коалиција на здруженија,
да не влезат во таа национална алијанса рамо до рамо заедно со управниот одбор кој веќе го има. Ако официјално не добиеме потврда дека сме во таа група на пациенти кои што се влезени во Законот за акцизите и Законот за ретки болести, тоа за болните со цистична фиброза ќе значи ќе се манифестира во облик на две штети што ќе им бидат нанесени. Прво, тоа е директната штета што им се носи во моментот. Како што потенцирав претходно, за болните со цистична фиброза во Македонија ги нема потребните лекови за третирање на болеста. За да се приближиме до европските рамки за третирање на болните со цистична фиброза, ни фалат уште 40 и повеќе различни формули на лекови. 80% од тие формули на лекови се стари антибиотици и други суплементи и витамини кои што со години се користат во европските земји, кои што се ефтини, меѓутоа кои што не можеа, очигледно е дека не можеше до сега да се изнајде модус за нив, иако Сдруженијето со години ги бара тие лекови, значи ние не ги бараме сега во моментов, туку со години ги бараме, пред се заради тоа што станува збор за мали количини на лекови. Фармацевските куќи немаат интерес да направат исчекор, да регистрираат лек, регистрацијата е скапа, процесот е комплексен, долготраен, а при тоа да немаат никаква придобивка од тоа. Со самото невлегување, онаму каде што припаѓаме во ретките болести, ние сме препуштени од тој момент сами на себе. Ние не сме честа болест, ние немаме голема популација, ние имаме само 121 пациент и не сите од нив ќе имаат потреба од овие лекови за кои што ја сега зборувам. Некои од нив можеби никогаш во текот на животот нема да имаат потреба од нив, но на некои од нив тие лекови ќе им значат живот, долготраен и квалитетен или обратно. Поднесен од Сдруженијето живот со предизвици, кој што го злоупотребува терминот ретки болести, се обраќа до институциите во името на сите нас, вклучувајќи не и ние тука што седиме, а бара придобивки и промени само за оние кои што тоа ги застапува. Овде во студиото со мене се присутни Драголюб Димов од Сдруженијето за цистична фиброза и Виктор Георгиевски од Сдруженијето за акромегалија. За да целиот овој разговор има тежина, ние повикавме и Весна Стојмирова, председателка на Сдруженијето со живот со предизвици. Таа не беше во можност да дојде, но не испрати никој да ја замени со образложение дека не сакаа да гостуваат без неа. Господине Димов, вие застапувате една категорија на пациенти кои добиваат лекови на товар на фондот. Значи, се на позитивната листа за лекови. Имате ли нешто што дополнително ви е потребно? Да. Кратко за ова. Значи, за волја на вистината имаме ние лекови на примарна позитивна листа. Меѓутоа, тоа се лекови од симптоматолошка природа, значи со нив ги лекуваме последиците на болеста која се јавуваат, а тие се болеста е мултифункционална и мултисистемска и бара многу комплексно решение. И што е најважно, како ретка болест бара интегрално решение, бидејќи ги зафаќа процесите на белодробието, гастроинтестиналниот тракт и органите за репродукција кај пациентите. Значи, регулирано е преку Фондот за здравство, добиваме терапија која се однесува на инхалациона антибиотска терапија. Можеме да се пожалиме тука дека од време на време има недостатоци. Еве, последниот пат имавме јануари-февруари без терапија беа пациентите, што предизвика сигурно реперкусии во здравјето на пациентите. Да се разбериме, околу 70% од пациенти со цистична фиброза имаат пулмонални проблеми. Станува збор за луѓе, колку се наброи во Македонија? 120 пациенти се по последните податоци дадени од професор доктор Стојка Фуштич, која го води Центарот за цистична фиброза при одделот за метаболизам во детска клиника.
со тоа што кога е во прашање недостаток на оваа терапија, последните јануари, февруари немавме, значи влошувањето на состојбата кај пациентите останува трајно. Сликовито, ако пациентот дишел со 90% капацитет, со неговото влошување на состојбата после добивање на терапија, неговиот капацитет не се враќа назад, туку останува за онолку проценти помал колку што бил проблемот во текот на месец или два без терапија. Лековите се од суштинско значење, апсолутно, апсолутно. За оваа група пациенти. Господине Георгиевски, вие сте човек со ретка болест, акромегалија. Колку што разбрав, дури сте и единствен случај со некој карактеристичен синдром. Вие ќе си појаснете, да. Дали вие имате можност за лекување? Добивате ли лекови на товар на фондот? Па лекови на товар на фондот за жал не добиваме, значи пациенти со акромегалија, прво да кажам, значи се негдека 40, меѓу 40 и 50 пациенти во Македонија, од кои што, значи, за жал, некои се покриени со терапија, како успеале, не знам, меѓутоа поголем дел од пациентите не сме покриени со терапија. Значи, како успеваат? Со приватни врски, или си купуваат самите? Не купуваат, кој како се снаоѓа, меѓутоа, нели, секој град има како да речам, здравствената установа како што е кај нас клиничкиот центар, успеале на некој начин да издействуваат, значи има и скапа терапија, една ампула која што е 70.000 денари, која што треба секој месец, значи да се прима. Меѓутоа индивидуално кај секој пациент, еве пример кај мене, значи од детските години постои фиброзна дисплазија, тоа е проблем со коските, значи доаѓа до деформирање на коските и стварање на шуплини на коските, како да речам, значи забранета е тешка физичка напорна работа, изложување на премногу топло, значи човек треба, како да речам, да живее со посебни потреби, значи дозволено е возење велосипед. Колку чини лекувањето, например, доколку бие земале редовно целата потребна терапија? Па вака сега станува збор, значи акромегалијата, значи втората диагноза е нарушување на хормоналниот статус на организмот, бидејќи во некој период во развојот од животот се јавува. Рековте дека сте единствен случај, можеби на Балкан. Така, значи со фиброзната дисплазија, проблемот со коските и со акромегалијата, значи туморот на хипофизата, и поново излегува, значи, двете диагнози кога ќе се фузираат, доаѓа МК-Албрайтов синдром, кој што за жал во светски размери е релативно нов синдром и се уште нема, значи, ни во светски размери некоја терапија за тоа лечење. А камали во една сиромашна земја како што сме Македонија, значи во фаза на изработка е националната стратегија и регистарот за ретки болести. Вие сте во дилема, ќе влезете во тој регистар или нема да влезете. Тоа подразбира дали овие болести ќе добиваат пари од акцизите за алкохолот и цигарите, значи како ќе се дели тој колач. Имате ли информација дали овие болести, конкретно зборуваме за вашите две конкретни, ќе влезат во тој регистар и како стои ситуацијата? Видете, официјални информации од институциите немаме, информациите ги црпиме од медиумите. Во медиумите во ноември и во декември пред донесување на законот за акцизите, односно, да речем, дефинирање на тој регистар на ретки болести, односно буџет за него, што е исклучително важно за нас да бидеме во регистарот, односно исто толку важно е да бидеме во буџетот. Бидејќи јас пред малку спомнав дека ние имаме некои само лекови, значи од 40 лекови што покриваат последиците од цистична фиброза, ние во Македонија имаме 8 до 10 лека. Ние имаме недостаток од 30 видови лекови, например, за габични инфекции, имаме лекови за инфекции кои се отпорни, значи резистентни, мрса ги викаме и така натаму. Што нашите витамини тука спаѓаат и разни за суплементи и мултикалориски храни што ги купуваме ние со евра од странство, да не зборуваме. Значи, ни останува еден сет на антибиотици кој не е покриен. Во принцип, према овој претходниот што го спомнав, не е толку скап, меѓутоа го нема, не е регистриран и никој не го носи во државата, а последиците се стварно тешки по него. Влегувањето во националниот регистар. Што ќе значи за вас? Влегувањето во националниот регистар, а ние се надеваме дека претпоставува и автоматско влегување и во буџетот. Зошто? Заради тоа што имањето на еден национален регистар на ретки болести ќе има представат институциите колку пациенти реално имат потреба од
од ретки болести. Фактички ова е од историска важност за пациентите и во иднина. Сметаме дека имајќи ги информациите од медиумите дека не беше транспарентно направено, бидејќи едно здружение за ретки болести, живот со предизвици го предложи. Сакам да ве прашам двајцата. Да. Која е причината што дојде до судир меѓу вас и тоа здружение, или тоа здружение од една страна? Здружението живот за предизвици. Ќе ви објаснам. Значи, генерално, основачот човек здружение Весна Стојмирова, здружение за ретки болести живот со предизвици, го злоупотреби слухот на институциите за ретките болести. Ние поддржавме, значи бевме со полна душа во поддршка, бидејќи прв пат некој во државата најде слух да го реши проблемот на ретките болести во Македонија. Меѓутоа, начинот на кој тоа го направи господјата Весна беше нетранспарентен. Односно, беше, ајде да речам, само за еден тесен круг на пациенти, да не шпекулираме 50 до 100. Тоа ќе го каже времето, бидејќи лековите набавени за нив, се веќе треба да дојдат. И ќе се слушни во медиумите за колку души дошле. Значи, со Весна дискутираме на тема ретки болести од пред 2 години. Прво, Весна го користи ексклузивитетот на називот ретки болести. Весна не се декларира од која болести е. Значи, пракса во цел свет, а и на Балканот, е да се декларирате од која дијагноза сте. Ние сме цистична фиброза. Господинот е акромегалија, диабет, алажил, Весна генерализира. И не само тоа, туку како здружение, како човек поединец поднесува до институциите национална програма и предлог за национален регистар без претходно да оди во јавна расправа. Мислам, нонсенс. Значи, едно етички негативно однесување досега не видено никаде во светот. Не разбирате, како здружение може да прави, мислам што сака, меѓутоа навистина нанесе доста штета. Сакате да кажете дека не може да ги застапува? Весна не може да биде стручна за цистична фиброза, Весна не може да биде стручна за акромекалија. Јас неја лично и реков, Весна, да се легитимираш, да го смениш називот на здружението, ама вели има и други што не знаат пред институциите, како тие не знаат каде се нивните доктори не знаат за болестите кои ги лекуваат, Весна знае, мислам нема логика. Весна Стојмирова не е присутна и не може да образложи својата вистина. Јас носам некои документи. Сепак мора да кажеме дека таа направи и афирмација на некој начин за ретките болести, нели, доби веќе под заднеја застана и првата дама на Македонија, господја Иванова, поранешната сопругата на поранешниот амбасадор Мери Джо Волерс, на меѓународно ниво малку ги издигна работите, меѓутоа според вас таа не ја даде вистинската слика за ретките болести во државата? Не, да, апсолутно. Дали ја даде вистинската бројка? Не ја даде, апсолутно даде еден толку многу мал број, по наша проценка негде околу 3.500 лица се во Македонија со такви потреби, а таа некаде опфади 60 до 70. Шпекулација пак од информации од медиумите. За господјата Иванова, мислам се најдобро, и господјата Волерс, тие се луѓе алтруисти што во секој момент на секое такво здружение ќе му помогнат и ќе застанат во име на афирмација на проблемите. Сакате да кажете дека се изманипулирани на некој начин? Не се изманипулирани, меѓутоа се одзвале на позив. Тие не читаат, например, Национална алијанса за ретки болести, основач Здружение за еманципација, солидарност и еднаквост на жените. Ве молам, тоа е како во фудбалската репрезентација во фудбалската федерација на Македонија, основач да е пливачки клуб. Добро, тоа е веќе друга проблематика, мислам да не правиме анализа на незиното здружение. Нас не интересира дали навистина ви нанесе штета? Апсолутно. Каква штета ви нанесе? Штетата е следна. Значи, прво, Весна исконструира една слика грешна. Предминатата година на конференцијата за ретки болести на Југоисточна Европа во Дубровник, пред таков аудиториум, излегува со изјава дека институциите во Македонија не направиле досега ништо за ретките болести. Лага. Бидејќи е манипулација. Добро, за нејзината категорија, за Гоше редовно се лекуваат само 1 до 20 до 30 пациенти годишно. Значи, јас ја следам оваа проблематика. Ве разбирам. Покриени се само преку програмите.
Дали Весна досега во тие 3 години што прима лек преку програмите си рекла еднаш да оддели од својата терапија за некое детенце со иста таква терапија да биде тоа дете барем 3-4 месеци подобро? Јас ја прашав, вели, ами, тоа е за мене. Затоа велам, не се прави слика, лошото момче во државата излезе цистична фиброза, излегува дека прво институциите ништо не направиле. Како не направиле? Последната изјава на низиниот член од Вилебранд хемофилија, Драги Лалевич, Драги се вика човекот, на македонска телевизија на прашање на новинарот како стоите вие, кај нас вели е супер. Неговите гестови, значи говорот на телото, кажува и кажува човекот. Значи, кај нас вели има се што има на запад, имаме и ние. Зошто Весна 3 години по медиумите шири невистини за цистична фиброза дека имале се обезбедено, а ние немаме ништо. Таков однос е невиден, без преседан. Значи, замислете некоја компанија за да го промовира својот производ, да ги куди другите. Не. Ние на Весна пред 4 години и понудивме да го покажеме патот институционален, меѓутоа за сите да биде заедно. Сакате да делувате заедно? Апсолутно. Во нашето здружение важат три правила од кои не отстапуваме: јавност и транспарентност, рамноправност и правичност. Ние не можеме, значи институциите обезбедуваат хоспитализација и лекови. Ако има, колку што има за сите. Ние сме свесни дека живееме во една држава со ограничени ресурси. Факт е дека ни во Германија нема се за сите германци. Влезени сте во таа национална алијанса? Не сме влезени, бидејќи ни беше оневозможено, најдовме забелешки. Прво прашавме ова здружение како ќе кооптира член во председателство и како ќе гласа при некои одлуки за ретки болести кога е за еманципација на жените. Второ, во статутот најдовме забелешки дека има член таму еден, тој што ни беше понуден, дека нивното председателство ќе одлучувало која болест ќе биде ретка. И во медиумите, прво, цистична фиброза не беше ретка, па после стана ретка, па после, иако ретка, има се за неа, а за нив ништо. Такво трансформирање на изјавите во последните 2 години кажува за типот на карактерот на еден човек. Вие бевте во таа алијанса, имате некакво негативно искуство таму? Па, за жал и јас имам негативно. Значи, јас кога направив со особата што разборуваме, значи, прв контакт за да ме вметнат, да влезам... Јас уште еднаш ќе кажам, не е пријатно што Весна не е присутна. Така, меѓутоа мораме да си кажеме... Емисијата не можеше да се одложи, така да... Да. Значи, кога побарав некакво членство како поединец, значи болен човек со ретка болест, веќе и синдром некој да речам, направивме една средба и сега викам добро јас да пополнам некој формулар некој за да влезе човек членство негдека. Нема потреба, вика, со нашето познанство, вика, вие сте наш член на здруженијето. Нити имаше податоци за болеста, нити за терапијата која што е потребна, нити ништо. И се сметам за изманипулиран, значи тоа е најскоро при крајот на годината кога министерот за здравство има средба со раководствата на здруженијата за ретки болести, значи беше побарано од мене по пат на имејл, јас испратив, значи, за болеста, за едната дијагноза, за втората, за третата и терапијата која што ми е потребна, значи, преку фондот јас да ја добијам. Како човек со ретка болест, јас побарав ослободување од партиципација во здравството. Тоа не е премногу пари, значи не станува за некоја милионска терапија, меѓутоа не бев удостоен. Значи бев известен дека напишано е во списокот, значи како ќе одлучи министерството, ќе те известам. Меѓутоа од крајот на минатата година еве сме веќе тромесечието на годинава 2015 проаѓа, никакво известување не добив. Значи, тоа е исто така манипулација. Оваја година, кога разбрав дека на детската клиника заседава комисијата за ретки болести со целокупната моја документација, се упати во клиничкиот центар, јас меѓу другото имав обрска и на ендокринологија, каде што сум стален пациент, побарав господјата, не ми одговара на телефон. По неколку обиди се јави, вика, кажува, јас сум на состанок. Викам, разбрав, вака и вака сум дојден со документите каде треба да ги доставам за да влезам во регистарот на ретките болни, бидејќи стварно станува збор за ретка болест. Бев изманипулиран, значи не е точно, не заседава комисијата и така натаму, значи статус кво работава. Доколку влезете во тој регистар, вие би користеле средства од акцизиите, од алкохолот и цигарите, а веќе добивате, значи, лекови од фондот.
Кажавте дека не сите. Ќе го објаснам и тоа, да. Тоа ќе бидат два извори на средства. Видете, значи ние се залагаме за интегрално решавање на проблемите на ретките болести на ниво на држава. Значи, еден регистар, една национална програма што ќе ги опфати сите врз основа на европските документи, европските стандарди. Да се разбериме, ретките болести во Европа се нова категорија, меѓутоа постои, значи, легислатива, постои стандарди. Евроордис е организацијата според која... Вие сакате од колачот да се дели подеднакво за сите. Меѓутоа има болести кои што не се покриени преку фондот. Тоа ми беше прашањето. Видете, ние преку фондот имаме и може. Знаете зошто? Заради тоа што сега малку од наопако е почната работата, значи без еден регистар што ќе ги опфати сите, парцијално ги решаваат работите. На наша реакција зошто само толку малку се опфатени во првиот лот, да речам, прво ни велеа дека тие се ептен ретки болести, вие не сте така ретка болест. Нема ептен ретки и поретки и понеретки, има ретки болести и неретки болести. Нашиот здравствен систем познава заштита на категории на население преземени и форми, да речем, уште од минатиот систем. Значи, да не ги спомнувам, не е во ред, знаете како, и функционираат и треба така да функционираат. Ние се залагаме за еден систем кој ќе биде темелен на вредности, на позитивните искуства од минатото и да го доградуваме и понатаму. Она што ќе се направи сега и ќе остане... Да остане како темел за надградување, а не утре другиден ќе дојде некој друг вешт, што ќе предизвикам емоции, ќе најди. Сакам да ви прочитам, јас прашањето го упатив и до председателката на Комисијата за ретки болести, значи дали овие болести, конкретно еве цистичната фиброза, ќе влезе во регистарот, и сакам да го прочитам низиниот одговор, бидејќи госпогата Софијанова не е тука денеска, на службен пат е, вели: во Националната алијанса ќе влезат сите здруженија кои по дефиниција ги задоволуваат критериумите за ретка болест. Цистична фиброза и хормон за раст досега имаат средства од Фондот за здравствено осигурување. Бидејќи ова национална стратегија, моето залагање е и овие болести да влезат под Националната алијанса и стратегија заедно со другите, а да се исклучат од Фондот за здравствено осигурување. Се работи на тој случај. Видете, значи можам да го коментирам, бидејќи Национална алијанса не е национална програма. Национална алијанса... Значи стратегијата ја спомнам. Океј, Национална алијанса велите. И алијанса и стратегија спомнам. Национална алијанса е здружение на граѓани, формирано од други здруженија. Во ред е спомната и стратегијата. Стратегијата, видете, значи ние моментално с непокриени со онај дел од лекови што го имаме за симптоматолошка терапија, бидејќи да објасниме. Ќе се согласите ли со тоа да ви исклучат од фондот? Не, се додека не ни стигни наред нашата генетско-клеточна терапија, каква што ја користат и Гоше. Не е ли можеби Фондот за здравствено осигурување најсигурниот извор за терапија? Ние, пак ќе повторам, се залагаме за интегрално... Може да секнат парите од акцизите. Вака сега, мислам да бидиме јасни пред гледачите. Значи, генерално се залагаме за интегрално решавање на проблемите со ретки болести во Македонија врз основа на јавност, транспарентност, правичност и рамноправност. Значи, и јавно и транспарентно, рамноправно и правично. Материјалната состојба на државата е таа што е, да не ги рушиме темелите кои порано биле воспоставени во одредени услови кои даваат резултати и гарантираат, да речам, одредена здравствена заштита за одредени категории. Да дадеме преоден период, бидејќи не сите болести во исто време имаат на пазарот еднаква терапија и со еднаков квалитет, односно еднакви ефекти. Ние не користиме генска, односно молекуларна терапија како Гоше. Ја прима терапијата, нема никакви последици. Ние немаме таква терапија. Ние имаме терапија која ги лечи бронхитите, обструкциите и така натаму и така натаму. Непосредно пред емисијата контактирав и со доктор Стојка Фуштич. Таа потврди дека цистичната фиброза ќе влезе во регистарот на ретки болести, но не знаеше дали ќе добивате средства од акцизите. Беше изненадена, дури фрапирана, доколку добивате од тој колач, а бидете исклучени од Фондот за здравствено осигурување. Дали може би мислите дека ова политичка одлука?
Немаме доволно информации изворни, да кажам. Последните неколку месеци, ајде од ноември наваму, значи комуникацијата и со Министерството за здравство и со националниот координатор за ретки болести, госпоѓата директорката Софијанова, имаме последниот месец, да речам, редовна комуникација со неа. Меѓутоа, сите наши предлози и барања ние ги имаме доставено до сите институции написмено. Таму, значи, за цистична фиброза зборувам. Точка број 1, значи прво прашање е нашето учество во регистарот, односно буџетот за ретки болести. Точка број 2, нашата хоспитализација. Точка број 3, решавање на проблемот со лековите. Зошто? Заради тоа што секоја болест е специфична. Дури и во рамките на иста болест има толку многу специфики, што не можете да речете вие дека иста терапија има потреба за секој од 120 пациенти на цистична фиброза. Не разбирате? Кај нас има проблеми со хоспитализација и имаме проблеми од вкрстени инфекции меѓу пациентите. Одговорот на професорката Фуштич навистина ќе биде фрапирана ако бидеме ние исклучени од фондот за здравство, бидејќи оваа терапија симптоматолошка за решавање на последиците на болеста е покриена од таму. Ние бараме еден преоден период да остани нашето финансирање од таму, да црпим, да бидеме приклучени во фондот за ретки болести, во буџетот за ретки болести, од каде ќе земиме толку мал колач кој ни недостасува да одржиме здравието на нашите деца, се надеваме за наредните 4 до 5 години кога ќе дојдат, кога ќе поевтини цената на лековите, клеточно-генетската терапија, како што е за Гоше и за другите, значи да добиеме исто таква, бидејќи ние се трудиме да добиеме кон Европа. Ако ние бараме европски стандарди, бараме според документите на Европа да влеземе во ретки болести, според документите на Европа да бидеме финансирани од буџетот за ретки болести, според документите на Европа да бидеме хоспитализирани и да имаме протоколи на лекување. Инаку, секоја модификација, верувајте, на почеток делува толку ситна и да речам, ајде безазлена, не е наш збор, меѓутоа толку наивна, невина, меѓутоа после 5-6 години ќе излезе дека толку сме се оддалечиле од вистинскиот третман, што ќе трошиме огромни средства, ќе имаме се поболни и ефектите ќе бидат. Значи, вие се чувствувате тргнати од целата оваа работа, кога се работи и се крои вашата судбина, односно не вашата, него конкретно на судбината на сите пациенти со ретки болести. Како вие се чувствувате како човек со ретка болест од држава, како што е Македонија, која што имате ли нешто да порачате? Не ви овозможува достоинствено лекување? Не е овозможува, значи бидејќи станува збор за ретка болест, за нова болест во светски размери, значи доколку овде државата не може. Тоа не е оправдување. Не е оправдување, ние имаме потреба, ние сме лојални граѓани на оваа држава, си ги исполнуваме обврските кон државата и државата, значи здравството во државата треба да излезе во пресред. Значи доколку не се во можност овде да одговорат, треба да ни се најде модус, начин, каде што може во обкружувањето, каде што има можност да се изврши најпрво, значи стрикно точно испитување на болеста за да се овозможи соодветна терапија. Бидејќи добар дел од пациентите, значи живеат во рурални делови, тие немаат ни можност да посетат добар ендокринолог, потоа, значи немаат финансии да одат на интервенција, хируршка интервенција каква што е потребна да се направи. Со тоа се крати животот? Животот, апсолутно, значи живееме многу напнато. Неквалитетно? Неквалитетен живот, многу напнато, бидејќи станува збор за хормонален дисбаланс во организмот, тоа е страшна работа, значи. Без хормони во организмот, некој се горе, некој се доле, јас не знам кој би можел да екзистира и да живее. Во меѓувреме се кројат планови без ваше знаење. Да. За жал. Добиваме ненавремени и нецелосни информации што нас не збунуваат, а не држат во грч и да кажам за жал оставаат простор за, јас ќе ги наречам, шпекулации, невистини што го подига стравот кај пациентите за нивната иднина. Токму така е, јас за животно прашање и животно загрожувачка болест, цистична фиброза, значи. Јас ќе додадам на крајот дека ние отвараме можност за дискусија и понатаму, надлежните институции имаат можност да кажат до каде се работите, бидејќи до сега на сите мои наши прашања остана неодговорени.
така да не знаеме точно што понатаму и како со оваа проблематика. Јас ви благодарам што бевте гости во емисија. Благодариме и ние за вниманието.